Повеќе градежни машини од вчера попладне работат на санирање на опожареното русино кај Гостивар. Стабилизирањето на состојбата нема да биде лесна работа. Зафатена е поголема површина, а со оглед дека се работи за депонија, гаснењето не оди со вода, туку подпалениот отпад се затрупува со земја. Освен општината и комуналец, во акцијата со градежна механизација се вклучи и гостиварското одделение на Дирекцијата за заштита и спасување. Фактички од вчера од 14 часот ние сме на терен, со механизација сега 4 камиони сме таму и со 4 багери. По потреба, ако се оцени, може уште да ангажираме механизација. На терен ќе се остане све додека се санира комплет ситуацијата. И вчера вечер во Гостивар се чувствуваше чад и лоша миризба од русино. Денешниот увид покажал дека состојбата се подобрува, но депонијата се уште гори. Градежната механизација ќе остане на терен најмалку 4 до 5 дена. Па, прилично голема површина е, се работи, меѓутоа сигурно по наша проценка најмалку 4-5 дена, а може да има потреба и од повише. Голема површина е зафатена, така да не може за кратко време. Во денес направихме увид, контрола, за разлика од вчерашниот ден, димот е помал, меѓутоа уште чади и уште има зафатено површини со пожар. Револтирани од еколошката катастрофа што ја предизвикува русино, гостиварци покренаа граѓанска иницијатива за повеќедневно блокирање на патот кој води до депонијата, што најверојатно ќе се спроведе после изборите. Подршка стигна и од Тетовска екогерила, во чие соопштение се вели: жителите на Гостивар во време на пандемија се принудени да дишат загаден воздух поради пожарот на регионалната депонија Русино. Барањето на граѓаните да се организираат за заштита од ова труење е легитимно, а екогерила целосно ги поддржува да постапуваат во согласност со законите и правата на граѓаните за организирање, почитувајќи ги мерките за лична заштита во време на пандемија.